Сакам да им честитам на младите џудисти од џудо клубот Бушидо од Прилеп, кои што на меѓународниот турнир во џудо пред извесно време во Србобран во Војводина учествуваа 10 наши натпреварувачи и при тоа освоија 10 медали. Тоа е личен успех за нив, тоа е успех за џудо клубот, а исто така и за општина Прилеп и за Република Македонија. А ретко се случува 10 спортисти да појдат на меѓународен натпревар и да освојат исто толку медали. Во оваа прилика сакам уште еднаш да му се заблагодарам на овие млади спортисти, со надеж дека во иднина ќе постигнуваат уште подобри и подобри резултати. Од името на клубот им се заблагодарувам на општина Прилеп за дадената поддршка и за давањето стимул и шанса на овие млади луѓе да го претставуваат градот Прилеп и да ја претставуваат Република Македонија секаде низ меѓународниве натпревари кои ги имаме ние. Оваа година испланирани ни се од нашиот клуб некаде околу девет излегувања надвор од Република Македонија во различни држави. Исто така работиме на тоа да еден од нашите такмичари да биде и на европскиве купови и на европските шампионати, па се надевам дека ќе донесеме и за градот и за државата медали, како што направивме и за овој меѓународен турнир, каде што 10-те мои ученици ги освоија 10-те медали и беа непоразени на овој турнир, во кој што учествуваа некаде околу девет држави со околу 300 учесници, 300 деца.